Во текот на вчерашниот ден имаше 60 пожари на отворен простор. Неколку од овие пожари станаа исклучително големи и опасни пожари, кои што за жал не можеше да бидат совладани нити во текот на вчерашниот ден, нити во текот на ноќта. Рано утрово правиме хеликоптерско извидување на шесте активни пожари кои што од вчера се продолжија да горат и во текот на денешниот ден. Во овој момент се наоѓаме на територијата на Штип, атар на село Кошево и Калапетровци, каде што во текот на ноќта гореше многу силен пожар. Овде на лице место се штипските пожарникари, кои што се борат со огнените стихии, истовремено и помага два ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување. Воедно сериозен пожар имаме на територијата на Македонски Брод, гори една од падините, условно би рекол Консулунска глава, каде што се работи за исклучително тешко пристапен и непристапен терен, стрмни литици, каде што пожарникарите не можат да придат. Од тие причини овој пожар создава вознемиреност, бидејќи гори неколку дена по ред. И покрај тоа што неколку дена се гасеше со ер трактори и со полициски хеликоптер, овој пожар сѐ уште е активен. Сличен пожар имаме и на територијата на општина Демир Хисар, конкретно селото Свето, каде што пожарот е активен и се работи на негово гаснење. Апелирам до сите граѓани да бидат исклучително внимателни, апелирам до градоначалниците, кога ќе дојде до пожар на отворено, да дадат сѐ од себе со помош на храбрите пожарникари од локалната територијална противпожарна единица, потоа од соседните противпожарни единици, да се обидат да го совладат пожарот. Нашите летала се со лимитиран број и е невозможно на 10, 20 или 30 места истовремено да се испрати воздушна поддршка.